Владата ВМРО-ДПМНЕ го обвинува за Југохром дека се одложува нејзиното отварање, како и рестартирање на фабриката со нови филтри за прочистување на воздухот. Како го коментирате овој пост на Христијан Мицковски, што ќе се направи во иднина со Југохром? Со таквите изјави Мицковски само потврдува дека останува единствениот бранител на криминалот на неговиот ментор Никола Груевски и неговите криминални политики. Претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ со години ги лажеше граѓаните во целиот Полошки регион дека ќе им го реши проблемот со Југохром, но за жал тоа не се случи. За разлика од нив, оваа нова влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, се заложува и се заложи да го реши проблемот со Југохром. Со задоволство јас можам да констатирам дека проблемот со Југохром е решен и со тоа го решаваме и проблемот на работниците, со тоа допринесуваме и за целовкупната економија во државата и секако за зачувување на животната средина. Добро ви е познато дека рестартирањето на Југохром ќе значи обезбедување на сигурни плати за многу граѓани и секако обезбедување на стабилен доход за стотици семејства токму во Јагуновци и во целиот тој регион таму. Она што треба да го имаме во предвид дека рестартирањето на Југохром ќе учествува со 1% во бруто домашниот производ и тоа не е за потценување, а секако со изградбата на новата филтарска постројка го решаваме и проблемот со загадувањето на животната средина.